Кратки најави за денешниот дневник. Се поголем број граѓани се жртви на онлайн измами и злоупотреба на лични податоци. Регулатор на донесе решение по барањето на водовод Охрид за поскапување на водата. Предупредувачки протест на судската администрација. Во јули, ново ортофото снимање на земишните парцели на целата територија на Македонија. Осмо издание на аматерскиот театарски фестивал «Вдиши театар». За најавените и останатите настани од денес ќе ви информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со ТВМ. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес умерено облачно и нестабилно време со пообилни врнежи од дожд, ветровито и посвежо, со пат на дневната температура до максимални 20 степени Целзиусови во текот на ноќта кон среда, ведро со локална облачност на свежо време. Утре над најголем дел од Европа претежно сончево со локална облачност и релативно топло време за овој период од годината над Алпите и Источна Европа и како и над Апенинскиот и Балканскиот полуостров, умерено облачно и нестабилно со дожд грмотевици, а локално и со поројни врнежи од дожд, како и со пат на дневната температура. На Балканскиот полуостров во среда умерено облачно и нестабилно време со дожд и грмотевици, локално во централните и јужните делови од полуостровот, сончево со локална облачност и потопло, максималните дневни температури на Балканот од 22 до 27 степени Целзиусови. Во Македонија во среда во утринските и предпладневните часови претежно сончево време со локална облачност. Попладне развојна нестабилност. Локално ќе донесе умерено облачно и нестабилно време со дожд грмотевици, но потопло со пораст на дневните температури, минималните од 8 до 16, максималните утре во Македонија од 21 до 28 степени. Во Охрид во среда предпладне претежно сончево време со локална облачност, попладне нестабилно со дожд и грмотевици и слаб југозападен ветер, минималната 13, дневната 23 степени. Во четврток и петок во нашиот град умерено облачно и нестабилно време со дожд и пат на температурите. Во четврток се очекуваат и до 15, а во петок и до 20 литри дожд на метар квадрат. Минималната температура 14, односно 15, дневната 20. Слично време и во сабота, умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд и посвежо со дополнителен пат на дневните температури. Во сабота се очекува да наврнат до 15 литри дожд, минималната 15, дневната температура 19 степени Целзиусови во Охрид. Ресторан Далга. Професионален сервис за хемиско чистење на облека Хембој, веќе 50 години со вас. Единствени во регионот работиме со драй клининг или суво чистење. Не дозволувајте импровизации со вашата деликатна облека. Хембој работи по сите европски сертификати и стандарди со најсовремени машини и методи за драй клининг, односно суво чистење, она што го бара производителот на вашата облека за правилно одржување на истата. Вршиме услуги за водено перење на кебиња, постелнини и органи на душеци и прекривки. Традиција и квалитет веќе 50 години. Хемиско чистење Хембој. Брз кредит не значи скап кредит. Да, добро слушнавте. Аплицирајте за најповолните онлайн кредити со износи од 10.000 до 180.000 денари и рок на отплата до 30 месеци. За повеќе информации посетете ме во центарот на Охрид или аплицирајте веднаш на moneymax.mk. Moneymax, ваш доверлив финансиски партнер. Тамаро е 25 години охридски водечки лидер и препознатлив бренд.
Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Tamaro Холдингот се грижи за организацијата и навремено пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Tamaro, повеќе од маркет. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Со брзата глобализација и дигитализација се зголемуваат и начините на кои се кршат правата на потрошувачите на интернет платформите. Во вакво обкружување, правото не стигнува да биде еднакво за сите потрошувачи. Со новото европско потрошувачко право, имплементирано во новиот закон за заштита на потрошувачите, ке биде и регулативата или можноста чуварите на портите, како големите социјални мрежи или мотори за пребарување, да бидат полицајци на своите платформи, за да не дојде до дома на потрошувачите. Со френетичната експанзија на интернет просторот се зголемува и бројот на закани кои го демнат граѓанинот во овој виртуелен свет. Несаканите действија се движат од ситни разочарувања при онлайн купувања до сериозни измами и злоупотреба на лични податоци на граѓаните за најразлични криминални действија. Експертите сметаат дека првата линија на одбрана мора да биде информираноста и вниманието кое го посветуваме кога ги споделуваме личните податоци во интернет просторот или кога едноставно се согласуваме на тоа нашите податоци да бидат споделени, било да е за купување на одреден производ или за добивање пристап до одредени информации. И она на што треба да внимаваат потрошувачите секако е кога прават акцепт или кога се согласуваат на нешто, да внимаваат што се содржи тој договор, да го прочитаат внимателно, иако сите од нас понекогаш кога не плаќаме цена, како што велите вие, него само плаќаме со нашите лични податоци, условно речено, не внимаваме доволно каде се може да се искористат тие лични податоци. Во случај кога не сме задоволни од тоа што сме го добиле за сметка на нашите лични податоци, што е имплементирано сега во нашиот закон за заштита на потрошувачите, од европското право е дека сме изедначени во заштитата, тоест и кога не сме платиле реална цена за тоа што сме го добиле, туку сме дали само лични податоци, се смета дека тоа е цена и дека е потрошувачки однос кој го штити потрошувачот, објаснува професорката Јадранка Дабовиќ Анастасовска и професор на Правниот факултет Јустинијан I. Доколку не сме задоволни од содржината која сме ја добиле, можеме да ги подкренеме постапките како да сме платиле вистинска цена во пари и да добиеме обештетување во однос на тоа, ако не е направена некаква штета, потенцира професорот Анастасовска Дабовиќ. Ако се прави криминал, значи ако се случи да не е злоупотребена сметката, првен треба да дојавиме на нашата банка да ги сопре можностите понатака да биде симнувано, да се бидат симнувани пари од нашата сметка, и тогаш веќе тоа подлежи на кривичното, на казненото право и можеме да бараме заштита од полицијата, обвинителството, во зависно каков е криминалот. Правото малку доцни со својата глобализација со обезбедување на еднаква заштита секаде во светот на оние што глобално тргуваат. Со експанзијата на глобализацијата и дигитализацијата правото не стигнува да биде еднакво за сите потрошувачи. Со новото европско потрошувачко право имплементирано во новиот закон за заштита на потрошувачите ќе биде и регулативата или можноста чуварите на портите како големите социјални мрежи,
šaurite za prebarување, да бидат полицајци на своите платформи, за да не дојде до измама на потрошувачите. Експертите сметаат дека во случај кога се сомневаме на злоупотреба на нашите лични податоци, пожелно е да побараме правна помош. Регулаторната комисија за енергетика и водни услуги донесе решение по барањето на јавното предпријатие Водовод Охрид за поскапување на водата. Предлог регулаторната тарифа ќе треба да се изгласа на седница на Совет на Општина Охрид. Регулаторната комисија за енергетика и водни услуги одговори на барањето на јавното предпријатие Водовод Охрид за зголемување на цената за вода и донесе одлука за измена на решението за утврдување на регулаторна тарифа за снабдување со вода за пиење или водоснабдување на јавното предпријатие Водовод Охрид за регулиран период 2021-2023 година. Предлогот на регулаторна, кој ќе треба да се изгласа на седница на Советот на Општина Охрид, е 32,5 денари за кубик вода за домакинства со фиксен месечен надоместок за приклучок за водната услуга, снабдување со вода за пиење или водоснабдување за 2023 година за категоријата на приклучени домакинства изнесува 120 денари по приклучок. Останатите потрошувачи кубикот вода ќе треба да го плаќаат по 47,5 денари и фиксен надоместок од 140 денари. За подсетување, досегашната цена која ја плаќаат домакинствата е 28,21 денар со фиксен надомест од 100 денари, а останатите корисници плаќаат 41,5 денари за кубик потрошена вода со фиксен надомест од 120 денари. За појаснување, ако едно домакинство потроши 10 кубици вода, со новата цена месечно ќе треба да одвои дополнителни 63 денари. Имајќи го во предвид началото на еднаквост од Законот за управување на цени на водните услуги, јавното предпријатие Водовод Охрид има обврска во наредниот период постепено да ги усогласи тарифите без разлика на категоријата на крајниот корисник на водната услуга. Со предупредувачки протест денес во 13 часот пред Основниот кривичен суд во Скопје, судската администрација бараше зголемување на платите. Велат, судските службеници земаат три пати помали плати од судиите, најниската е на ниво на минималната плата, а просечната е под просекот во земјава. Судската администрација денес со предупредувачки протест пред Основниот кривичен суд Скопје повторно ќе бара зголемување на платите. Се жалат со последното зголемување на платите на судиите, уште повеќе се продлабочил јазот. Административците земаат три пати помали плати од судиите, најниската е на ниво на минимална плата, а просечната е под просекот во земјава. Велат службениците се револтирани. Не е точно дека добиле 15% зголемување на месечните примања, туку додатоците им се прелеале во плати. Револтот е многу голем. Исто така мислам дека и денес тоа ќе се покаже на овој предупредувачки протест дека револтот е голем во судската служба. Меѓутоа, ние мораме да бидеме внимателни, бидејќи пред само неколку години, 2016, мислам, ако не се лажам, кога имаме штрајк, на сите кои што учествува во тој штрајк, му беа задржани 60-40% од платите. Судскиот буџетски совет првично ветил поддршка за барањето за зголемување на платите на судската служба, односно додатоци на плати не помали од 25%, но подоцна се изделе со образложение дека нема пари. Ова наше барање беше поставено на дневен ред на судскиот буџетски совет на 7 јуни, на кој што дневен ред бил донесен заклучок дека нема средства во буџетот и дека ова барање нас не може да не биде прифатено. Немањето на средства било дефинирано како резултат на тоа што после исплатата на зголемените плати на судиите, сега нема можност да се зголемат платите на судските административци. Судската администрација бара да има и свој представници во судскиот буџетски совет. Велат нема да се откажат од барањето за достојна плата. За понатамошните чекори ќе информираат утре, после средбата со Синдикатот на работниците од управата, правосудните органи и Сдруженијата на граѓани. Ново ортофотоснимање на земишните парцели на целата територија на Македонија најави министерот за земјоделство Љупчо Николовски. Снимањето ќе се спроведе во текот на месец јули.
Картите кои ќе бидат изработени се основен извор на геопросторни информации кои што ќе дадат најнова слика на целокупниот терен. Средствата овој пат се обезбедени во целост од националниот буџет на државата. Потпишан договорот за спроведување на ортофото снимање на земјиштето во Македонија најави денес министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски. Снимките во голема мерка ќе му помогнат на министерството во креирањето на земјишната политика во делот на овоштарството, полјоделството, лозарството, шумарството и водостопанството, како и за управување со државното земјиште, објасни министерот. Целта на оваа активност е да бидат изготвени нови дигитални ортофото карти со највисока резолуција, кои што понатаму покрај во земјоделството ќе најдат широка примена и во областите на геодезија, катастарот, урбанизмот, заштитата на животната средина, кризниот менеджмент, одбраната на државата и во други области каде што овие податоци ќе бидат потребни. Се планира снимањето да се спроведе во месец јули, а средствата во висина од 26 милиони денари овој пат се обезбедени во целост од националниот буџет на државата. Ортофото снимките ќе и помогнат на платежната агенција во спроведување на новиот модел на контрола на субвенционирање на земјоделството и намалување на злоупотребата при земање субвенции за земјиште кое не се обработува. Изработката на овие податоци е во согласност со стратешките приоритети на владата и токму Министерството за земјоделство беше тоа кој инсистираше оваа година истото да биде направено. Но и во согласност со нашите политики и креирани од нов модел на субвенционирање, кој што ќе биде побрз, поефикасен, со поголема контрола, што го возможува токму ова снимање, насочен кон поддршка на земјоделците кои што вистински обработуваат земјата и произведуваат храна. Со снимањето ќе се ажурираат податоци за сите референтни земјишни парцели и точно ќе може да се утврди употребата на земјиштето. За 33 години 4 пати е направено авионско снимање, кое доколку ги следиме европските препораки треба да се прави на секои 3 години, објасни Николовски. Последното ортофото снимање на територијата на целата држава е спроведено во 2017 година со средства од ИПА програмата на Европската унија. Општина Дебрца обезбеди 2 милиони денари за доизградба на канализациониот систем во село Волино. Преку програмата за инвестирање во животната средина за 2023 година, а по аплициран проект до Министерството за животна средина и просторно планирање, обезбедени се 2 милиони денари за доизградба на канализациониот систем во село Волино, изградба на пумпната станица број 3, со што целосно ќе биде завршена изградбата на овој систем. По спроведување на тендерската постапка, ќе се имплементира проектот, информира градоначалникот Ногачевски. Осмо издание на аматерскиот младински театарски фестивал «Вдиши театар». Свеченото отварање утре, 14 јуни, во предворието на Црквата Света Софија, во 21 часот со прикажување на театарска представа «Бара» во изведба на театарската група на Црвен крст Охрид. Во четврток, 15 јуни, на истата локација со почеток во 21 часот, театарската група при Црвен крст од Суботица Србија ќе ја одигра представата «Беше тоа само игра», која зборува за врсничко насилство и последиците од него. Во петок, 16 јуни, исто во предворието на Црквата Света Софија, театарската група при Црвен крст Крагујевац Србија со почеток во 20 часот ќе одигра представата «Ја чекаат твојата грешка». Влезот за представите за сите посетители е слободен, а фестивалот е поддржан од Општина Охрид. Фестивал на планината и езерото на 17 и 18 јуни. Не пропуштајте ја единствената можност во ист ден да бидете на врвот на планината и да се капете во Охридското езеро, порачуваат организаторите. Авантуристичкиот клуб Mountain Madness по четврти пат организира фестивал на планината и езерото. Незаборавен викенд со многу авантура, планинарење, велосипедизам, логорување, забава и уживање. Авантурата започнува во сабота на 17 јуни со велосипедска тура околу Охридското езеро и на локации покрај езерото. Оваа тура се организира со цел да се одбележи денот на Охридското езеро 21 јуни. Авантурата продолжува во попладневните часови со логорување во местноста Корита. Главниот настан, искачување до врвот Магаро, ќе биде на 18 јуни во недела од 8 часот. Акцијата започнува со стартна точка од местноста Липова Ливада. Патеката е во должина од 9 км и во време трајање од 5 часа во двата правца.
По искачувањето на Магаро ќе се организира забава на плажата во автокампот Љубаништа со жива музика и диџеј Седо за Едисонце. Не пропуштајте единствената можност во изден да бидете на врвот на планината и да се капете во Охридското езеро, порачуваат организаторите. За време на акцијата, за сите учесници, влезот во Националниот парк Галичица ќе биде слободен. Обезбеден е автобуски превоз од Охрид до стартот и назад по символична цена, за што организаторите дополнително ќе информираат. Сега учесник треба да поседува планинарска опрема, храна и литар и пол вода. Во рамките на овој фестивал се планира и есенско искачување на Магаро во месец септември. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Поранешниот американски председател Доналд Трамп пристигна во Мајами, каде подоцна ќе се појави пред суд под обвинение за неправилно постапување со досија од национална безбедност. Во тој град веќе е во онредна состојба, бидејќи пристигнал голем број поддржувачи на Трамп, но полицијата гарантира безбедност за сите. Трамп се соочува со десетици обвиненија за незаконско задржување доверливи информации, вклучително и некои нуклеарни тајни. Трамп, кој води кампања за враќање во Белата куќа во 2024-та, негираше дека сторил нешто лошо, но се соочува со своето прво федерално кривично гонење. Во меѓувреме, градоначалникот на Мајами Френсис Суарес им изјави на новинарите дека градот се подготвува за појавување на Трамп на суд. Полицијата ќе биде распоредена во очекување на толпа од 50.000 лица, рече тој, иако други извори изјавија за американските медиуми дека се очекуваат помалку луѓе. По неговото појавување на суд, Трамп се очекува да се врати во Бедминстер за да даде коментар за медиумите. Обвинението од 37 точки беше поднесено од како во август беа пронајдени повеќе од 100 доверливи документи за приватно одморалиште на Трамп на Флорида Мара-Лаго. Правните експерти велат дека кривичената пријава може да доведе до затворска казна за Трамп доколку биде осуден. Тој вети дека ќе ја продолжи својата претседателска кампања без оглед на пресудата. Најмалку 3 лица загинаа, 25 се повредени во руски ракетни напади во текот на ноќта врз украинскиот град Криви Рог, кој уништија 5-катна стамбена зграда, изјави гувернерот на украинската област Днено Петровск. Под урнатините се уште има луѓе, пренесува Хина. 4 лица се повредени на друго место во градот. Русија изврши масовен ракетен напад врз централниот украински град Криви Рог во текот на ноќта, при што загинаа и беа повредени луѓе, а оштетена беше и цивилна инфраструктура. Во раните утрински часови ширум Украина се огласија сирени за воздушен напад, а воените представници на Киев соопштија дека сили за воздушна одбрана ги уништиле сите руски ракети насочени кон главниот град на Украина. Врховната воена команда на Украина објави дека нејзините воздухопловни сили уништиле 10 од 14 крстосувачки ракети лансирани од Русија кон Украина и еден од 4 беспилотни летала од иранско производство. Се уште не е јасно колку проектили го погодиле Криви Рог и каде се беспилотните летала лансирани од Русија. Се уште не е јасно колку проектили го погодиле Криви Рог и каде беспилотните летала лансирани од Русија ги погодиле нивните цели. Во нападот беа погодени неколку цивилни згради, вклучително и петкатници, изјави претходно градоначалникот на градот Александар Вилкул, додавајќи дека најверојатно има луѓе под урнатините. Колумбискиот јавен сервис објави нова снимка од 4 деца кои беа пронајдени во џунгла 5 недели по авионска несреќа. На видеото се гледа како колумбиските војници ги хранат децата. Тие се на возраст од 13, 9, 4 години и 11 месечно бебе кои патувале со нивна мајка од амазонско село Аракуара до градот Сан Хозе дел Гуаривире. Авионот Цесна во кој се наоѓале се урнал од како пилотот пријавил дефект моторот. Несреќата се случила рано наутро на 1 мај. Членови на домородната заедница Хуито биле пронајдени од воено куче во петок, како поминале повеќе од еден месец во полна со змии, комарци и други животни. Мајката и двајца од авионот загинале, а децата преживеле во джунглата, јадејќи овошје и семки, биле пронајдени во мало чистилиште во джунглата и однесени во болница во Богота, каде што ги посетил председателот на земјата Густаво Петро. Лекарите соопштија дека децата се здобиле со каснување од инсекти и полесни повреди, но дека се во стабилна состојба. Вчера семејството на малите ги откри последните моменти на нивната мајка и советот кој им го дала на децата да се спасат по авионската несреќа во амазонската прашума. Болница во Еквадор ја прогласи за мртва 74-годишната Бела Монтоја откако била примена поради последици од срцев удар.
Неколку часа подоцна семејството го отворило ковчегот и сватило дека жената се уште дише. Жената се уште е на одделение за интензивна нега и е под лекарски надзор, јавува Ел Универзо. Лекарот Мартин и каза во петокот напладне му го предал телото на семејството бидејќи како што тогаш тврделе од болницата, таа починала. Не дадоа дури и потврда за смртта, изјави Жилберт, кој можеше да собира донации за да го организира погребот. Бела останала во ковчегот од 14 до 18 часот и 30 минути, кога семејството го отворило ковчегот за да го подготви телото за бдење. Тогаш незиниот син и остатокот семејството сфатиле дека жената се уште диша. Локалните медиуми пишуваат дека настанот ја шокирал заедницата и дека случајот треба да се истражи и санкционира бидејќи старицата можела жива да биде закопана. Се уште нема официјално објаснување за случајот. Не се огласили ниту од болницата, ниту од Министерството за здравство, пренесуваат локалните медиуми. Почитувани гледачи, ова е се во првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам што не следите. Имајте пријатен ден.